Во срцето на Балканот се наоѓа земја богата со историја, култура и потенцијал. Иднината почнува дома. Претставуваме 32 изворени личности, симболизирајќи ги 32-те години независност. Визионери, креатори, двигатели на идните промени. Придружете ни се додека ги истражуваме нивните успеси, идеи и предизвици, да насликаме слика на нација во подем. Мотивацијата, ентузијазмот и визијата ја поттикнуваат мојата секојдневна посветеност. За да се постигне напредок, мора секојдневно да сме посветени во извршување на зададените цели и задачи. Мојата улога во македонското општество ја гледам како дел од колективот, како секој поединец кој се труди да направи барем малку добро за идните генерации да можат да живеат во подобро општество. Постојано се соочуваме со разни предизвици во секој аспект од нашите животи, а секако дека секој предизвик потребно е да се прифати со сите свои позитивности, но и можни ризици, да се анализира темелно, за да се најдат наједноставните решенија за надминување на истиот. Затоа што секој предизвик со кој се соочуваме е можност да се научи и порасне. Македонија е земја во која историјата оставила скапоцени траги. Ние имаме богата култура со историски вредности и традиции од која сите треба да црпиме инспирација за да заедно со современиот живот и напредок достигнеме подобра иднина. Иднината на Македонија ја замислувам преку вклучување на повеќе млади лидери во македонското општество, но и секако искористување на зелената енергија, природните ресурси, плодните земјоделски површини за органски производи. Мојата порака до сите млади би била да храбро ги прифатат сите предизвици, да не гледат проблеми, туку решавање на истите и да не се плашат од промени. Секојдневно да работат на зголемување на своето знаење, секако физичка активност и здрав живот, затоа што само така посветени ќе можат да допринесат за добро на македонското општество и свој личен успех. Верувам во потенцијалот на Македонија, пред се заради одличната позиција, почва, клима и трудолюбив народ. Растот и напредокот не е неопходно да се темелат на затвореност на младите. Напротив, треба да бидат мотивирани за комуникација, надоградување и учење од надворешниот свет. Клучно е да ја поттикнеме нивната желба да се вратат и своите знаења да ги имплементират дома. За мене успех е постигнување на баланс на улогата на посветена мајка и динамичен менаџер, секојдневно соочувајќи се со разни предизвици. За да постигнеме успех, мораме да бидеме истрајни, да имаме позитивен став и способност за отвореност кон другите.